Почитувани, добро вечер. Светот постојано се развива и менува, со него природата и суровоста на војната. Што донесе војната во Украина? Бројот на жртви варира во зависност од изворот, но едно е сигурно. Бројот на бегалци добива димензии невидени во поновата историја. Токму тоа не води и до клучното прашање. Која е цената на војната во Украина и дали можеме да направиме паралела со војните во екс-Југославија? Јас сум Јован Ѓорговски, а вие гледате уште едно издание на 600 секунди. Најбрзо растечка бегалска криза по Втората светска војна. Над 4 милиони бегалци или за споредба, како да се испразниле 2,5 Македонии за 40 дена. Бројот на жртви во конфликтот засега е невозможно да се утврди и кај цивилното население и кај војските од двете страни. 600 секунди направи кус осврт што до сега официјално знаеме. Секоја 10-та цивилна жртва во руско-украинскиот конфликт била дете. Според Обединетите нации досега загинале 1200 цивили, од кои 108 биле деца. Сепак, реалните бројки се очекува да бидат драстично поголеми, со оглед на проценките дека само во непристапниот Мариупол има неколку илјади жртви. This escalating violence, which is resulting in civilian deaths, including children, is totally unacceptable. Војните загуби на двете страни е невозможно да се утврдат. Украина вели дека загубила 1300 војници, а убила над 17.000 руски. Москва пак оперира со целосно спротивни бројки. Претрпела 1350 загуби, а ликвидирала околу 15.000 непријателски. Според УНХЦР 11 милиони цивили ги напуштиле домовите, од нив 7 се внатрешно раселени, а над 4 милиони ја напуштиле Украина. Полска сега е дом на речиси 2,5 милиони бегалци, Романија на 620.000, Молдавија и Унгарија на по речиси 400.000. Incredibly fast rising exodus of people. Помасовна бегалска криза во поновата историја засега е единствено сириската со 6,7 милиони бегалци, но за период од цели 11 години. Според податоците од МВР од почетокот на конфликтот во Македонија пристигнале над 3000 украински граѓани, но повеќето од нив веќе ја напуштиле. Проценките се дека во земјава има околу 500 украинци, најголемиот дел од нив сместени кај роднини. Една од нив е Ирина Олиник, која за 600 секунди го раскажа своето патешествие до Македонија. В Македонію ми приїхали 17 березня, а виїхали ми 7 березня. Виїжджали ми на евакуаційному потязі. Це організувала залізниця, потяги були безкоштовні для всіх, але дуже великі черги бажаючих. Так, залишився мій чоловік, який працює і, звичайно, залишився боронити наш дім. Залишилася, моя мама залишилася, бо вона старенька, вона не подужає цю дорогу, вона дуже важка. Я вивезла тільки дітей. Я не можу сказати, що я вірю своєму президентові. Я вірю в Збройні Сили України. Я вірю в нашу територіальну оборону. І я вірю в кожного українця, який завадить цій навалі. Тоа што го гледаме повеќе од еден месец во Украина, многумина ги врати на лошите сеќавања од распадот на поранешна Југославија и последиците по тоа. Бројот на загинати и раселени во декадата од 1991 до 2001 година е запрепастувачки. Речиси 140.000 жртви и над 4 милиони бегалци и внатрешно раселени лица. Се започна со 10-дневната војна во Словенија, која немаше толку голем интензитет како таа во Хрватска, која впрочем беше и најдолгата од сите, со илјадници загинати и повредени. Потоа следуваше и можеби најкрвавата, таа во Босна и Херцеговина, која резултираше со над 100.000 загинати и повеќе од 2 милиони раселени лица. Неколку години подоцна се случи и војната во Косово, која одзеде околу 12.000 животи. Тоа продолжи со бомбардирањето на Србија од НАТО, а заврши со конфликтот од 2001 година во Македонија. Дали конфликтите во регионот се минато или се уште сенките на минатото можат да разгорат нови? Како украинската криза може да се одрази на Балканот? Го прашавме реномираниот професор и политички аналитичар Флоријан Бибер.
So there's substantial differences. Of course, I think what, of course, mostly reminds is the destruction brought by the Yugoslav army and the Bosnian Serb army on places like Vukovar, on places like the siege of Sarajevo. So this kind of wars of conquest and the siege of cities. And many people in Bosnia have been re-traumatized by seeing the images of places like Mariupol, because it reminds them, of course, of the experiences they've had themselves during the war. So in that sense, there are some parallels, but of course one should be careful not to say that, Putin is Milosevic or NATO is Putin or anything like that. That's too simplistic. So there are similarities, there are connections, but one has to be careful. The Balkans are safe in the sense that maybe the war in Ukraine ironically helped the region, not because, of course, there's anything good about the war, but that it showed the negative role of Russia, and the fact that Russia is isolated internationally in Europe means also that its ability to create trouble, so to speak, in the Western Balkans is much reduced. It's very hard to predict the future, and experts are usually very bad at that, myself included. If you would have asked me in June 1992 whether the war in Bosnia would last another 3.5 years, I would have said I can't imagine it. So it certainly seems, because there's lots of international pressure on Russia, because also Ukraine is getting well armed overall, it seems that this war might not be as long. Although, again, the question is there's a lot of gray zone between a ceasefire, a peace agreement, and a continued war. I mean, it seems very hard that the current leadership in the Kremlin, Putin, is interested in stable arrangements, because, again, instability is in his interest. So, and he will be a source of conflict as long as he's in the Kremlin. And at the moment, at least, it's not yet sure how he will exit. And again, we all know that these exits don't happen because we can't foresee them. Ги оправдали Путин своите цели досега или, како што тврдат западните разузнавачи, Русија најде на неочекувано силен отпор? Оценка за досегашниот тек на војните действија побаравме од професорот Методи Хаджијанев. Мислам дека прво е катастрофа за човештвото целиот концепт и се она што се случува во Украина, но од она што можеме да го видиме е дека генерално страдаат многу цивили. Предпоставките за тоа дека ќе има огромен број на бегалци се остваруваат, како и за тоа дека ќе има голема материјална штета. Од друга страна, факт е дека она што многумина го очекува или го шепотеа дека Русија ќе се прошета низ Украина, не се остварува како што се замислуваше. Но вреди да се размисли за фактот дали е тоа навистина била и целта на Русија да направи таква инвазија и со окупација, бидејќи се уште не е јасно која е целта на Путин во Украина. Се на се, она што би сакал да го сумираме дека загуби човештвото во Украина и очигледно дека ништо не сме научиле во однос на тоа како треба да ги решаваме споровите. Тоа никогаш не се дознало во ниту една војна до крај, иако постојат приближни податоци или приближни докази за тоа колку жртви има и како сето тоа се одвива, кои се динамиките околу тоа. Она што сакам да го потенцирам и што секогаш го зборам, дека прво што умира со секоја војна е вистината. Бројот на жртви, за жал, е повторно оди на конто на она што го кажав, на загуба на човештвото и никому не му служи за добро, но факт е дека најверојатно бројките се преувеличени со цел да предизвикаат ефект на едната или ефект на другата страна. Генерално мислам дека секогаш стојам над ставот дека самото членство во НАТО дава сигурноста многу повеќе него да сте надвор од него. Фактот дека фрикцијата на војната и маглата на војната го прават своето и дека ништо не може да предвидите како ќе ескалираат работите, како што например во 1939 година никој не можел да предвиди дека ќе ескалира конфликтот во светски конфликт, така и сега е многу лошо доколку би правиле некакви прогнози, бидејќи истите може да се толкуваат на еден или на друг начин. Во секој случај, оно што би сакал да го потенцираме дека за сега не гледам директен или непосреден конфликт по Источна Европа, иако тоа не значи дека тоа не може да се смени.
Светот и натаму го чека главниот одговор. Дали војната брзо ќе заврши и какви последици ќе остави? 600 секунди продолжува да бара одговори на сите прашања. Се гледаме следната недела во истото време на Канал 5 телевизија.